продолжуваме со сонг, мислам дека конечно во почетокот на другата наредна недела, понеделник или вторник, имаме конечен договор со сонг. Дали ќе се изнајде решение за оние 18% кои сите ги очекуваат? Значи, ставовите се доближуваат во начинот на останатиот или другиот дел, се разгледуваат сите можности за изнаоѓање на решение на тоа што влеговме во текот или почнавме овој процес на преговори. Имаше дополнително некои наши предлози како и во кој процент да се зголемат платите, сепак повторно се враќаме до Министерството за финансии за анализа и проверка на колку средства ќе бидат потребни и конечно околу нова методологија за изработка на плати која што ќе бидат вградени коефициенти на инфлација, пораст на минимална плата и така натака, кој што би функционирало во наредниот период. Дали штрајкот ќе биде повторно активиран, тоа сепак ќе зависи од резултатите од преговорите.